Нормално е Будимпешта да му помогне на поранешниот македонски премиер Никола Груевски, бидејќи тој многупати помогнал Унгарија да се одбрани од напливот на мигранти. Ова во интервју за унгарското радио Кошут го истакна унгарскиот премиер Виктор Орбан, една недела откако Груевски побара азил во оваа земја членка на Европската унија. Унгарија веќе 30 години функционира како демократија и ова не е првпат да прима важни луѓе, посочи Орбан, додавајќи дека унгарските власти ќе гарантираат безбедноста на Груевски. Станува збор за поранешен лидер на блиска земја, земја која имаше клучна улога за справување со нелегалната миграција. Без таа помош ќе беше многу потешко да се одбранат унгарските граници. Човек треба чесно да се однесува кон своите сојузници. За унгарскиот премиер, севкупниот судски процес кој се води против Груевски во Македонија е политички обоен, но додава дека тоа не би требало да влијае врз унгарските власти. Според Орбан, зад прогонот на поранешниот македонски премиер стои организацијата на Џорџ Сорос. Во Македонија се одигруваат комплексни политички борби и игри, а правосудниот систем е дел од тоа. Македонските постапки немаат влијание врз нас. Нас не интересира само дали барањето за азил е правно валидно. Прашан за барањето за екстрадиција, Орбан вели дека Унгарија ќе обезбеди праведен третман на Груевски, а владата нема да се меша во правните процедури што ги водат надлежните органи. Инаку екс-премиерот Никола Груевски минатата седмица преку Албанија, Црна Гора и Србија стигна во Будимпешта, каде како што и самиот пиша на социјалните мрежи, од тамошните власти побарал политички азил. Унгарските власти азилот му го одобрија во вторникот.